Попладне во оризопроизводителите од Кочанско имаа тет-а-тет средба со министерот Трипуновски во министерството. Деталите ги дава Здравко Арсов, еден од оризопроизводителите. Господине Арсов, кога ќе ја имате средбата со министерот и за што ќе разговарате? Средбата е во 1 часот и неоткупената оризова арпа и околу цената. Ние бараме 7-8 динари, значи, дополнителни, за да можеме да достигнеме цена 37 денара. Испод таа цена, што оризот, значи, оризот како култура ќе исчезне, нема ни да се сее, ќе му кажеме на министерот. И ќе биде единствениот министер што после 300 години, значи, оризарство ќе го уништи оризот како култура. Кои се вашите очекувања од овој разговор? Ја мислам дека ќе се најде решение ако се сака, ако не се сака, значи нема решение да има. Добро. А понатаму да ќе видиме кои мерки ќе преземеме. Добро, а колку сега во моментов е неоткупената количина на ориз во овој момент, во тони? Според мое сознание и во контакт со откупувачите, меѓутоа и министерството има, знаат колку, да не се прават на лудничави сите, 70% е неоткупена оризовата арпа. Во тони изразено колку е тоа? Па негде околу 17-18 илјади тони сигурно што е неоткупена оризова арпа.